како да се спои уметноста со дигиталната технологија? Одговорот на ова прашање се преточи во професионална определба на Филип Арсов. Овој млад ентузијаст, ослободен дигитален уметник, успеа да создаде една од најатрактивните мали компании во Македонија. Јас сум Филип Арсов, генерален менеджер на Синапс групација, дигитална агенција. Неговата компанија Синапс, изнедрена од умешноста за дизајн од 3D технологија, за кратко време успеа да го освои македонскиот, но и странскиот пазар. One, VIP, Bifrut, Скопски сајм, Елем, Винчини, се само дел од клиентите на Синапс, чиј тим неуморно создава 3D анимации за деловни просторији, големи инфраструктурни проекти, но и атрактивни веб страници. Виртуелната брана за клиентот Елем ја освои инвеститорите во Милано и допре до бизнис заедниците во многу европски и светски бизнис центри. Добитник на наградата предприемач на годината во 2010-та, оваа мала компанија е доказ дека умешноста, знањето и упорноста на младите предприемачи можат да доведат до големи резултати. Како се создаде Синапс? Како дојде до идејата да се бавите со нешто такво? Би рекол дека иницијално почна од некоја желба моја за некоја моја љубов кон дигиталната уметност, односно кон уметноста и технологиите. Да се спојат во едно. Да се спојат во едно и би рекол дека моја среќа е што живеам во такво време каде што сето тоа многу убаво се комбинира и дека на крајот на криштата може да произлезе како производ и како услуга и човек да го работи тоа и да заработува и да живее од тоа. А јас сум дипломиран електроинженер, меѓутоа не го работам тоа воопшто. Имам многу малку работа во околу 2 години како програмер во една фирма, меѓутоа некако електроинженер од областа на електроника и телекомуникации. Кога започнав од чиста љубов, најпрво кон веб дизајнот и 3D визуализациите, за кое што всушност имаше многу малку можности за формално образование, бидејќи тоа беа нови сфери од компјутерските науки, така да и да сакам немав каде да се образувам. И воопшто целата таа генерација на веб дизајнери и 3D визуализатори фактички се образуваше самостојно и користејќи го интернет и да кажеме некој независен начин на образование. Така да требаше многу волја и многу да кажеме само дисциплина за да се стекне со човек со такво знаење и да почне се бави со тоа. Која беше првата визуелизација на која што се гордеете и сте направила и на колку години? Тоа беше пред едно, не знам, 6-7 години, може би повеќе, може би 8 години беше. Ако добро се сеќавам, беше за една фирма тука македонска. Направивме визуализација на згради, неколку згради. Меѓутоа тоа не беше моја отскочна даска. Најпрво, јас мислам дека најуспешниот дел во тој период ми беше кога направи свој вебсайт за 3D визуализација, со тоа некој мини портфолио кој што го имав за работи што сум ги направил тука. И после 2 недели добив контакт преку интернет форуми за еден клиент од Ирска за кој што понатаму почевме да работиме, а после една година ми го донесе клиентот по негова препорака за кој што работиме и ден денес. Што работевте за првиот клиент? За првиот клиент од Ирска работевме визуализација на еден канцелари, тоа беше фактички цел ден спрат од една зграда за која што требаше да се направи, да се уреди, да се издизајнира, да се направи една анимација од околу 3 минути. И целиот тој процес јас лично го правев сам, ми треба околу 3 недели. И 3 недели бев затворен во својата канцеларија сам, без никој да ми помогне, и тоа беше онака мој прв проект и тоа бев уште фриленсер. Колку е ова пасија, токму тоа ми беше следното прашање, кога ќе почнете нешто и кога ќе го замислите, колка е пасијата да се направи? Пасијата е огромна и ја би рекол дека без таа желба и љубов човек да го работи, оно што го работи, мислам дека
успехот доаѓа многу многу тешко. Бидејќи има моменти кога наставно ништо не може да ве мотивира толку колку што е желбата за да го работите она што го сакате. Успехот со компанијата во Ирска и почетокот на соработката со новиот клиент, Филип Арсов го опива пулсот на домашниот пазар и истовремено се посвети на изработка на веб страни за домашни клиенти. Паралелно работи на 3D визуализација и веб дизајн. Според него, она што ги издвојува веб страниците на Синапс, се оние екстра 10% работа, што доведуваат до совршен производ во дизајнот на страничката. Во тие 10% се крие фокусот кон квалитетот, вниманието кон деталите, квалитетната услуга и успешноста во комуникацијата со клиентите. Добро, вие ги спојувате функционалноста со убавината, односно тоа да биде прикажано за да може да се објасни што всушност значи, меѓутоа и за да може да продаде, сепак еден тип на маркетинг. Апсолутно, апсолутно, многу е битно, значи се збориме за 3D архитектонски визуализации во западниот свет, па и кај нас веќе. Значи, многу е битен делот на продажбата, односно оно што ќе се презентира на клиентот. Вие може да имате најдобар проект, меѓутоа ако не го испрезентирате пред факторот што одлучува, многу потешко е да ја добиете работата. Така да би рекол дека убавите видеа и слики многу помагаат во продажбата и затоа воопшто архитектите и оние што инвестираат придаваат значење на 3D визуализација. Тие креативноста изразуваат во делот на концептуалната фотографија и дизајнот на сцените во 3D технологија, но и во дизајнот на веб страниците, ТВ рекламите и онлайн видеата. А креативноста во предприемаштвото многу пати се покажала како рецепт за растеж. Почнавте сам со идејата, практично тоа беше на почеток човек фирма и човекот потоа создаде фирма. Така некако излегува. Како растеше Синапс? Почнав сам, добив повеќе работа, тоа што го работав. Значи имаше пазар, имав потреба да најдам други луѓе кои што ќе ми помогнат, бидејќи не можев сам да завршам се. И одеднаш, од еден човек нели стана двајца, тројца, па и повеќе. И фактички во тој момент јас имаше еден критичен период кога сватив дека веќе не можам да го работам тоа што сум го работал претходно, значи да работам на компјутери и да произведувам она што го продаваме, туку дека веќе морам да се отргнам од тоа и да почнам да се бавам со, да кажем, логистички работи. И во еден момент и да почнам да водам фирма. Така станавте предприемач. Така станав предприемач. Тоа беше еден период, да кажем, околу 6 месеци, може би година дена, кога се крша копијата во мене, кога не знаев на каде да додам, бидејќи имав, значи, огромна љубов кон она што работев, меѓутоа видов дека или ќе продолжам да работам сам како фриленсер, или ќе почнам да водам фирма за која што треба многу повеќе од само изработката, односно креирање на производот или на услугата. Требаше некој да комуницира со клиентите, требаше некој да бара нови клиенти, да се грижи за финанси, да се грижи за канцеларијата, да се грижи за вработените, за развој на новите производи. Сето тоа е она што се вика водење на фирма и организација на еден тим. Така се создаде тимот кој што дали е поделен на сегментите на работа, на тоа кој ќе работи само веб страници, кој ќе работи повеќе 3D анимации за архитектура, кој ќе работи повеќе реклами и слично, или сите се мултифункционални? Не се сите функционални. Значи има еден дел кој што работи маркетинг и продажба, има еден дел кој што работи веб дизайн, друг дел кој што работи веб програмирање, има трет дел кој што работи 3D визуализација и специјални ефекти. И еден дел од нашата фирма, односно еден дел од нашата екипа е заложен за водење на порталот sezadomot.com.mk, кој што е наше авторско дело. Така да генерално тоа е некоја структура на нашата фирма. Се разбира дека
во одредени области има препокупување на функциите и на вештините, ве реков, меѓутоа подалината е таа. Компанијата Синапс новите клиенти најмногу ги добива од препораки за успешно завршена и квалитетна услуга. Нивна препорака за предприемачите во потрагата по клиенти на домашниот и меѓународниот пазар е користењето на маркетинг алатки, понудата на квалитетен производ и услуга, постојана комуникација со луѓето од бизнис заедницата и користење на можностите на интернет комуникацијата. Со девизата треба прво да си силен дома, тимот на Синапс одлучи истовремено да работи на домашниот и на меѓународниот пазар. Денес во Македонија работат за голем број реномирани компании, маркетинг агенции, но и државни институции. Веб страницата на Никола Бадев, на која во моментот работат, е еден од проектите од национално значење. Листата на клиенти на Синапс постојано расте, со звучни имиња на компании на македонскиот пазар. Со оглед на тоа што работите на три полиња, ваши клиенти рековте дека се One и VIP, меѓутоа дали сте излегли надвор од македонски рамки за изработка на веб дизајн, на веб решенија и кои се всушност тие? Така, ние работиме за One и VIP преку маркетинг агенциите. Фактички маркетинг агенциите се наши клиенти, а посредно работиме преку нив и за поголемите клиенти. Што е оно со што се гордеете да го изненамирате и да го покажете за да можат корисниците на VIP да бидат привлечени, да речеме? Па имаме конкретно за VIP корпорација, односно за Mobilcom Австрија, значи имаме направено три проекти, од кои што значи едниот е за VIP Македонија, а другиот е два други ги направивме за VIP Србија. Еден од нив значи локално тука за Македонија е виртуелната соба, инако ова е една интерактивна веб апликација изработена во флеш и во 3D технологија. Представува како една, кажем, мултимедијална содржина каде што се презентираат сите производи и услуги на VIP операторот во Македонија, како и општи информации за тоа. Така, ја гривавте собата и натре ги ставите сите производи? Да, може да се видат каде имаат локации на продажни центри, може да се видат последните реклами нивни, може да се види како да се, кои документи се потребни за преносливост на број. Потоа се соди во еден друг дел од виртуелната соба, каде што имаме неколку спрати, имаме постпейд, припейд, имаме фанрум. Во постпейд можеме да гледаме 3D модели на мобилни телефони и да видиме актуалната понуда. Значи целосна презентација на сето тоа што го работи. Целосна презентација, меѓутоа идејата беше тоа да биде на некој невообичаен и забавен начин. Идете на гости. И да биде така, баш така, да биде баш интерактивно и да биде невообичаено. Во тоа е главниот предизвик и уствари потешкиот дел од ова беше користење на две технологии одеднаш и правење на нешто што некој до сега го нема. Што е тоа? Го нема направено. Тоа е како што реков, користење на секвенции изгенерирани во 3D, користени во комбинација со флеш технологија, за да биде оптимизирано за прикажување на интернет. Малиот тим на Синапс очигледно умее добро да се организира и истовремено да работи на повеќе значени проекти. Во моментов меѓу најголемите предизвици на Синапс се комплексните 3D визуализации на браните Чебрени, Галиште и Вардарска долина, како и проектите за клиенти во Ирска, Англија, перспективно во Африка. Наградата предприемач 2010 година ја добивте како брз и успешен развој на фирма, на мала фирма или што беше присудно? Наградата предприемач на годината за микропредпријатија 2010 година е добивена од Министерството за економија во соработка со уште неколку организации. Добиена е врз база на финансиски параметри добиени од управата за јавни приходи, преку кој што влеговме во некој потесен круг на избор на неколку компании кои што конкурираа за оваа присежна награда. А на крајот одлучувачки беше не само финансискиот успех, туку и неколку параметри во однос на плановите за развој, во однос на тоа
како се развивава фирмата во последните години на својот развој, какви идеи има, што ќе прави во иднина размислувањето околу самиот бизнес и така натаму. Така да, јас лично сум, значи, нели, сум горд на оваа награда, но да кажам дека многу позитивно влијаеше на мене, бидејќи ме инспирираше и ме мотивираше да продолжам со работата и ми даде, значи, голема мотивација.